Двајца повредени во катастрофалната сообраќајна незгода се приклучени на респираторни апарати и се во животна опасност, а лекарите се уште се борат за нивниот живот. Додека кај 8 други, кои се со тешки повреди во критична состојба, ситуацијата полека се стабилизира, но се уште е далеку за да може со сигурност да се каже дека тие повеќе не се во живото загрозувачка состојба. Двајцата пациенти кои што се на респираторна машина имаат повреди на повеќе системи, ние викаме се политравматизирани. Најдоминантни се повредите на главата, меѓутоа тие за сега и во овој момент не бараат хирушка на интервенција. И другите пациенти кои што се наоѓаат во одделот за интензивно лекување исто така се политравматизирани, доминантни се повредите на граниот кош и на стомакот и тие исто така не бараат хирушка интервенција. Лекарските тимови во градската болница има уште една долга и исцрпувачка ноќ во која мора да интервенираат кај двајца пациенти. Едното 15-годишно момче, чија состојба нагло се влошила поради внатрешно крварење. 15-годишното момче и 40-годишниот пациент. Синоќа заради влошување на состојбата и губење на крв, анемизирање, беше индициран оперативен третман, односно беа внесени во оперативниот протокол. Оперирано е прво момчето. Во моментот тие се на собствено дишење, значи се екстубирани, се во сосема добра состојба, стабилни, се наоѓаат во одделот за реанимација. За жал, слична е и состојбата на 20-годишна девојка, која е хоспитализирана на Карел со тешки повреди на ногата и се соочува со можна ампутација. Министерот Филипче најави дека до крајот на денот ќе се донесе конзилиарно мислење и ќе биде оперирана. Во моментов во градската болница и клиничкиот центар се хоспитализирани 36 пациенти. Најголем број од нив се во градската болница, 28, а 8 се во клиничкиот центар. 6 се на одделението за интензивна нега во 8 септември, а 4 на Карил. Добрата вест е што 6 повредени во текот на денот ќе бидат пуштени на домашно лекување. Денеска во градската општа болница 8 септември од повредените пациенти во сообраќајка се лекуваат 28. 6 ќе бидат пуштени на домашно лекување. Од вкупниот број на пациенти, 6 пациенти се наоѓаат во одделот за интензивно лекување. 4 пациенти кои што се сместени во Карл се во навистина тешка состојба, кај една млада пациентка сега во овој момент ќе се прави хирушка интервенција. Министерот Филипче уште еднаш потврди дека бројката на жртви во катастрофалната сообраќајна незгода е 14 и додаде дека за сега има доволно резерви крв од сите групи.